Благодарам, колега Ташев, на репликата. Посебно ми е драго што вие се јавивте на реплика и ќе пробам во овие една минута да одговорам на сите ваши заблуди кои очигледно ги имате, бидејќи немате контакт со граѓаните на општина Неготино. Дали знаете, колега, дека денарот за 1 килограм продадено грозје од сортата Вранец и Смедеревка се сѐ уште неисплатени, а премиерот овде пред сите кажа дека заклучно со месец јуни овие пари ќе бидат исплатени? Дали знаете дека субвенциите за 2018 не се исплатени и воопшто субвенциите не се зголемени? Дали знаете дека 666 лозари не се исплатени, не се обештетени од винарска визба Повардарие и винарска визба Стефани? Дали знаете, дали би си имат земјоделците пожалано дека регистрираните земјоделци на кои што законски им следуваат плус 20% субвенции, затоа што се регистрирани земјоделци, од кога дојдовте на власт, овие пари ги немаат земено? Значи, сите регистрирани земјоделци немаат земено плус 20%. Како што реков, очигледно немате контакт со граѓаните на општина Неготино. Ви благодарам.